На 23 мај 2010 година, во 19 часот и 45 минути, во СВР Скопје била пријавена сообраќајна незгода на автопатот Куманово-Скопје. Од страна на увидната екипа, на возилото биле пронајдени влакна кои потекнуваат од дива мачка. Покажувањето на возачот, иако видно повредена, таа побегнала по ударот. Овој фрагмент е дел од пресуда донесена во 2013 година, а според која тогашното Македонија пат треба да плати 17.950 денари на една осигурителна компанија во земјава. Јавното предпријатие е задолжено да ја надомести штетата, бидејќи возилото кој имало каско осигурување удрило во животно, возејќи по автопат. Сама по себе оваа одлука и не е толку важна, но исклучително се важни следниве факти. Дека осигурителната компанија никогаш не успеала да се ја наплати штетата и покрај правосилната судска пресуда, и дека ова не е единствениот ваков случај. Иако е само генерализација врз основа на упатени извори, говориме за илјадници неплатени пресуди од стотици јавни субјекти, општини, локални и државни јавни предпријатија, други институции. Вкупната вредност на тие напластувани долгови низ 15 на години се брои во милиони, а можеби во десетици, па и стотици милиони евра. Ако веќе ви се наметна логичното прашање, зошто тие државни субјекти не биле дадени на извршител? Одговорот е, биле дадени. Но и покрај тоа, тие на кои државата им должела, не можеле да си го наплатат долгот. Еве и зошто. Во членот 211 од стариот, односно членот 218 од новиот закон за извршување, е пропишано дека врз предмети и права на Република Македонија и незините органи, единиците на локалната самоуправа и јавните предпријатија, не може да се спроведе извршување за наплата на парични побарувања, доколку тие се неопходни за вршење на нивната дејност, односно задачи. Кои предмети и права се неопходни за вршење на дејност и задачите на должникот, ќе определи претседателот на судот на чие подрачје се спроведува извршното дејство. Коренот на проблемот е што домашните судови низ годините развија пракса дека под терминот предмети и права на државни субјекти не се мисли само, например, на машини, згради и слично. Во предмети и права, за неопходно вршење на дејноста според судовите, влегуваат и паричните средства. Па, судовите почнаа да воведуваат граница, кога може да се изврши присилна наплата во пари, а кога не. Например, во случајот на Македонија пат. Во април 2012 година, Основниот суд Скопје 2 носи решение во кое се вели дека извршувањето на паричните долгови на предпријатието може да се спроведува само од парите над потребниот месечен минимум за работа, кој судот го утврдил на 60 милиони денари, или околу 1 милион евра. Во септември 2012 година истиот суд ја крева границата на 80 милиони денари. Во декември 2012 година границата повторно се крева на 110 милиони денари. Во 2021 година границата се крева на 231 милион денари, или околу 3 милиони 750 илјади евра. Што со те во тоа што јавните предпријатија никогаш немаат повеќе пари од минимумот? Па, во пракса, никогаш не може присилно да им се наплати преку извршител. Но, се чини, дојде денот да се плати се што е туркано под тепих веќе деценија и пол. Јазолот го пресече Судот за човекови права во Страсбур. Предметот е насловен осигурителна полиса и други против Северна Македонија. Апликацијата ја поднесе адвокатот Костадин Богданов, инаку поранешен агент на земјава во судот во Страсбур. Тој застапуваше десетина осигурителни, градежни и други компании кои не можеа да си наплатат побарувања од Македонија пат. Богданов истакнува дека во пресудата има разбирање дека понекогаш е оправдано да се ограничи присилната наплата врз јавни субјекти, но само на краток рок. Тоа значи дека може да се ограничи, да кажеме, во некој рок од 6 месеци, најмногу до година дена, но вакви ограничувања кои траат 13, 14, 15 години и во кои што доверителите се донесени во целосна неизвестност дали некогаш ќе го наплатат своето побарување, затоа што сега во моментов не знаеме дали во наредни 15 години ќе останат тие лимити. Таквата пракса е спротивна на конвенцијата, односно спротивна на членот 6 кој го гарантира фер судењето од една страна и секако спротивна на членот 1 од протокол 1 кој ја гарантира сопственоста и правото на слободно уживање на сопственоста од страна на судот. Самата пресуда во конкретниот случај значи дека Македонија пат ќе треба да ги исплати долговите од конкретната пресуда.
Но тоа е само почеток. Има уште неколку апликации и предметите се против државата, меѓутоа каде што актер или должник е Македонија пат. Меѓутоа има и апликации каде што должници се други јавни државни општински предпријатија, па и општини. Значи каде што побарувањата се према самите општини. Така да има уште неколку апликации кои веројатно сега судот и побрзо ќе ги реши, затоа што веќе со оваа пресуда како првично е утврден некој преседан, утврдено точно што е случајно и што не треба да се случува. И очекуваме да тие апликации се забрзаат и за тие апликации исто така да стигнат нови пресуди кои ќе се надоврзаат на оваа пресуда. Предметите кои завршиле во Страсбург пак се само капка во океанот на ненаплатени долгови од државни фирми и институции кои чекаат на извршување по македонските судови. По пресудата на Судот за човекови права, очекувано е сите да почнат да се ги бараат парите по иста основа. Како ќе се постапува и по досегашните и по идните вакви случаи, веќе во понеделник ќе расправа одделот за граѓански дела на Врховниот суд. Конечниот став не само што ќе биде важен за државните органи кои должат и компаниите на кои им се должи, туку и за правораздавањето. Токму одделот за граѓански дела на Врховниот суд во декември 2022 година веќе донел мислење за истата проблематика. Тоа е во спротивност со она што сега го вели Страсбург. Во заклучокот од пред 3 години, за одредбите во Законот за извршување, меѓу другото се наведува: не значи дека извршувањето може да се спроведе и врз парични средства кои се необходни за вршењето на дејност на Република Северна Македонија и нејзините органи, единиците на локалната самоуправа и јавните предпријатија, и дека председателот на судот на чие подрачје се спроведува извршувањето не е овластен согласно член 218 од Законот за извршување да определува кои средства се тие средства. 360 степени се обрати до Министерството за правда во чии рамки функционира Бирото за застапување на Република Северна Македонија пред судот во Страсбург. Задача на Бирото е да изготви препорака за можно постапување по изгубена пресуда. И токму нивната препорака е причината поради која што Врховниот суд и ќе расправа во понеделник. На нашето прашање, во која насока е препораката, одговорот е следен. Се препорачува на Врховниот суд на РСМ, односно на неговиот граѓански оддел, во соработка со апелационите судови да ја разгледа можноста за усвојување во што е можно пократок временски рок на заклучок став, кој ќе ги рефлектира ставовите на Европскиот суд за човекови права, изразени во пресудата во случајот АД Осигурителна полиса и други против Република Северна Македонија, и останатата негова релевантна судска пракса и во врска со имплементацијата на оваа препорака и роковите за нејзина имплементација да го извести повратно Бирото најдоцна до 9 јануари 2026 година. На нашите прашања пак, колку државни субјекти ќе бидат засегнати од пресудата и за колка всушност вкупен долг станува збор? Министерството за правда, односно Бирото за застапување на РСМ пред Европскиот суд за човекови права, имајќи ги предвид нивните надлежности, не располагаат во моментот со ваква проценка. Сепак, со истиот допис на Бирото за застапување на РСМ пред Европскиот суд за човекови права, примарно до Министерството за финансии е препорачано да достави определени податоци во оваа смисла најдоцна до 9 јануари 2026 година, со цел нивно проследување до Советот на Европа. Советот на Европа ги бара тие податоци затоа што Комитетот на министри ќе врши надзор над извршувањето на предметната пресуда. Тоа значи дека земјава ќе биде под постојан притисок да ја спроведе пресудата во разумен временски рок. Што и како ќе прават судовите е само делче од задачите кои една земја ги добива по пресуда од Страсбург. Адвокатот Костадин Богданов ги нарекува тие мерки директни. Додава дека е вообичаено да има и општи. Тука веќе спаѓаат или може да спаѓаат измени на закони. Значи можеби ќе дојде до ситуација да членот 218 од Закон за извршување претрпи промени, односно амандмани за негова измена, за да не се под наводници злоупотребува како што до сега беше правено. Понатака може да се предвидат обуки за суди, семинари, усогласување на апелационите судови
да се побара начелен став или мислење од Врховниот суд кој што ќе биде задолжителен за сите судови надоле, во кој што јасно ќе биде истакнате повредите констатирани со пресудава од Страсбург. Во прв момент сепак во фокус е Македонија пат. Се обративме и таму, но не добивме одговор. Дали ќе им останат пари за нормална работа, ако наеднаш мора да ги платат сите долгови од судски пресуди.